Kravica. Kravica е вулканска карпа, дел од Мариовско кај Макчаланската вулканска област, која била активна пред повеќе од 2 милиони години. Според легендата, некогаш во минатото, на врвот на карпата, се отелила некоја крава, па оттаму доаѓа името на една од најзабележителните локации во Мариово. Со надморска висина од 1160 метри. Кравица лесно може да се забележи од поголемиот дел на Мариово. Лоцирана е околу 400 метри во територијата на Република Грција.